Кога бев избран за пратеник во Собранието на Република Македонија, бев свесен и за оваа можност, односно за доаѓање на овој тридеценијски проблем, кој што Република Грција го има суставното име на мојата држава Република Македонија, овде во Собранието на Република Македонија. И можноста да се определиме за некаков таков договор, за или против. Уште тогаш бев одлучен, а всушност ставот, освен од моето лично убедување, се темелеше од партискиот повеќе од една деценија став на ВМРО-ДПМН е дека, ќе сублимирам, не може 120 луѓе, макар тоа биле и народни избраници, пратеници во Собранието на Република Македонија, да одлучуваат во името на повеќе од 2 милиони граѓани на Република Македонија, во името на нивните предци, но и во името на нивните идни генерации, иднината на нивните поколенија. Какво и да е решението, без свесен и одлучен дека тоа мора да оди на референдум, а јас, како пратеник, морам, односно мораме да ја почитуваме волјата на граѓаните, на нашите сограѓани на Република Македонија. А бидејќи Уставот на Република Македонија, како највисок законодавен акт, не познава видови на референдум, односно консултативен, задолжителен и така натаму, туку едноставно познава референдум. А членот 73 е дециден и јасен, што значи успешен референдум. Е, уште еднаш ќе го цитирам за сите граѓани на Република Македонија. Вели вака: одлуката на референдумот е усвоена ако за неа гласало мнозинството од избирачите кои гласале, запирка, доколку гласале повеќе од половината од вкупниот број избирачи. А одлуката на Државната комисија во однос на резултатите од референдумот е следна. Согласно конечните резултати од гласањето на референдумот 2018 година, одлуката не е усвоена, бидејќи не гласале повеќе од половината од вкупниот број граѓани запишани во избирачкиот список. Решивте ова национално прашање број 1 да го водите апсолутно сами. Сигурно тука ќе има критика, имавте 10 години, не успеавте, како сега да ја вклучиме и така натаму. Коректна е критиката, ја прифаќаме. Зошто не вклучивте барем експерти од страна на опозицијата или од страна на председателот на државата кој има ингеренциите како во надворешната политика? Зошто пред да го подпишете, ова најдобронамерно ве прашувам, тука да развиеме дебата во Собранието, зошто пред да го подпишете договорот во Преспа, не побаравте, да речеме, национален консензус? Ако не повеќе, зошто партиски консензус или парламентарен консензус не побаравте пред да го подпишете овој договор? И еве едно конкретно прашање до вас. Зошто пропадна проектот или името Република Илинденска Македонија? Тоа им го должите на граѓаните на Република Македонија, па дури и на нас како пратеници од опозицијата. Еве уште еднаш ќе оподецирам прашањето. Зошто предлогот Република Илинденска Македонија не помина и во или не беше на масата, односно не сега договараме и разговараме за таков еден предлог? Не сакам од овој процес Република Македонија да излезе со предавници и со патриоти. Овој процес, според мене и според Уставот, визави Уставот на Република Македонија, е отфрлен од граѓаните на Република Македонија. Така вели членот 73 од Уставот на Република Македонија. А ние сме должни да го почитуваме македонскиот устав. Почитуван Данев, не е лесно. И вам не ви е лесно, и на нас, и на мнозинството, и на опозицијата, и на владата, и на граѓаните сигурно. Уште еднаш сакам да потврдам дека секоја информација, секој исчекор во разговорите, беше чесно и отворено до крај споделен со председателот на најголемата опозиционна партија Христијан Мицковски и со председателот Иванов. Постојат и траги за тоа, записници, кои што дел од нив излегува и во јавност, за жал. И разговорите за предлогот Република Илинденска Македонија уште еднаш беа само потврда на финишот на преговорачкиот процес. И причините во промената на Уставот за внатрешна употреба тука беше веќе издебатиран, но веднаш на ѓон беше одбиен од председателот на ВМРО-ДПМНЕ
Христијан Мицковски, а претседателот Иванов даде позитивен подстрек. Не беше дециден до крај, но позитивна беше дискусијата, позитивно беше и сообщението. Вака одбивањето на Гјон предизвика од грчка страна. Се појавија тие пусти карти, каде факјало и линденското востание на сегашна грчка територија и од тука се изгуби таа шанс. Давам директен одговор зашто мислам дека пропадна. И јас и премиерот Ципрас го прифатив. И рековме да, ама ние сме само ние. Ајде да се вратиме дома да разговараме со председателите на државата, со опозициите, со коалиционите партнери, па да видиме дали ќе помине. Ставивме не се, но најповеќе на таа карта. Решавање на проблемите кои што ја кочеа еднината на Македонија. Заради тоа што бевме свесни и поучени од минатото на 27-те години, дека успешноста ќе биде и сепак ќе биде релативна. Не онака очекувана. Впрочем, тоа е и причината за заедничката заложба на сите за интеграцијата во Европската Унија и НАТО. И поучени од овие 27 години, обиди, искрени, за да се постигне решение, дојдевме до момент кога и од другата страна, да признаеме, имаше подготвен човек и подготвена власт да изнајде решение. И затоа храбро чекоревме, не знаејќи што ќе биде со политички кариери, како тоа ќе се одрази, ги следевме и анкетите и јавните мислења. Но одлучивме дека треба лидерство. И конечно ова да го ставиме ад акта од нашите секојдневие, за да обезбедиме едината на граѓаните. И целовитоста на Македонија, да потврдиме државотворноста, но и едината да обезбедиме. Одлуката на референдумот не е донесена. Точно е. Ама прашањето е што после тоа. Тие што одлучија излегоа да гласат, да партиципират во тој. За, против, ги видовме бројки. Довршете, и така беше намерата и на ВМРО да помане, и на СДСМ, и на другите партии, да дадеме шанс. Знаеме каква ни е реалноста и со зелените граѓани. Но, апелирам, вистински момент. НАТО и ЕУ не обединува сите. И македонското ткиво, и мултиетничкото ткиво на државата. Само да довршам мислата, председателе, да размислим. Имаме денови пред нас. Треба да размислим. И за помирувањето, и за простувањето, и овој вистински момент тоа да се направи се, и да подадеме рака, левата и десната страна, едни на други, за да испратиме порака по вертикала, до доле. Тумач, премногу е. Ова е вистинскиот момент. Може би таква шанса од неколку аспекти нема повторно. Контрареплика. Да.